Откупот на тутунот се уште не е интензивиран, дури 8 од 10 компании се уште не го почнале откупот на тутунот. На теренот се само Прилепскиот комбинат и малата компанија Кавекс од Неготино. Ниту од Сојузот на земјоделски здруженија не знаат зошто откупувачите молчат и тактизираат. Од Министерството за земјоделство потврдуваат дека за денес во Министерството е закажан состанок со компаниите за откуп на тутунот. До сега никоја од компаниите не известила кога ќе почнат со откупот, ниту знаеме зошто молчат и тактизираат. Тутунарите почнуваат да се прашуваат што се случува. Се создава притисок и неизвестност, вели Кире Ристевски, председател на Сојузот на земјоделските здруженија. Откупувачите ги користат законските можности со кои имаат рок до 15 декември да ги отворат пунктовите. Токму ова иницира да се бара во законските измени прецизен датум за почеток на откупната кампања. Годинашнава реколта тутун се проценува на 22 до 24.000 тони со висок квалитет. Двете компании досега презеле околу 300 тони тутун по просечна цена од 420 денари. Бензините поевтинуваат за половина денар по литар, за исто толку поскапува дизелот, одлучи Регулаторната комисија за енергетика, водни услуги и услуги за управување со комунален отпад. Со одлуката се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,55%. Новата малопродажна цена на Евро Супер БС 95 е 75 денари за литар. Евро Супер БС 98 ќе се продава за 77, Евро Дизел за 73 денари за литар. Малопродажната цена на екстралесното масло за домаќинство не се менува и останува 69,5 денари за литар. Со одлуката на регулаторна за 0,756 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазутот и ќе изнесува 34,865 денари. Од Регулаторната комисија за енергетика посочуваат дека референтните цени на нафтените деривати на светскиот пазар во споредба со претходната пресметка бележат намалување кај бензините во просек за 1,335%, кај дизелот има зголемување за 1,379%, кај екстралесното масло за 0,51%, додека кај мазутот има намалување за 3,89%. Курсот на динарот во однос на доларот по кој беа формирани цените со претходната пресметка е понизок за 0,455%. По обилните дождови што ја погодија Албанија, околу 1000 домови и над 1500 хектари земјоделско земјиште се поплавени, стотици семејства се евакуирани, мостови се оштетени, а регистрирана е и една жртва. Регионите Лежа, Пешкопеја, Фиер, Берат, Корча, Ѓирокастро и Валона беа најпогодени од поплавите, каде што високите речни текови и обилните дождови предизвикаа бројните шкотеи на терен. Немаме масовни евакуации, туку само привремени во неколку општини. 52 семејства беа евакуирани во Валона, 18 семејства во регионот Корча и неколку семејства во други делови од земјата, соопштија властите. Како што се посочува, 600 домови се поплавени во Лежа, 300 во Корча, 52 во Валона и 25 во Фиер. Една жртва од поплава е регистрирана во село во близина на Девола. Покрај тоа оштетени се околу 20 мостови, од кои некои ќе треба и целосно да се обноват. Додека управувањето со каскадата на Дрим, каде што се наоѓаат трите најважни хидроелектрани, е клучно за избегнување на потенцијално катастрофална ситуација во Скадар. Припадници на албанската армија се исто така на терен, активно се вклучени во операциите за спасување и евакуација, дистрибуција на храна и заекнување на насипи и брани. Унифициран и координиран став на Европската Унија е клучен за обезбедување добар исход од разговорите за завршување на војната во Украина, изјави председателот на Европскиот совет Антонио Кошта. Тој разговарал со украинскиот председател Володимир Зеленски пред неформалниот состанок на лидерите на Европската Унија за мировните напори во Украина, со цел да ја добие неговата проценка за ситуацијата. Унифициран и координиран став на Европската Унија е клучен за обезбедување добар исход од мировните преговори за Украина и Европа, истакна Кошта. Планот од 28 точки за прекин на војната во Украина треба безусловно да биде поддржан од сите европски политичари, изјави денес унгарскиот министер за надворешни работи Петер Сијарто. Тој план представува голема шанса за прекин на војната. Сепак некои лидери од Западна Европа се обидуваат да го блокираат.
Нашата позиција е јасна. Секој европски политичар е должен безусловно и целосно да го поддржи овој план, бидејќи тој представува разумен и хуман избор, објави Сијарто. Германија соопшти дека разговорите на представниците на Соединетите Американски држави и Украина во Женева за промена на планот доведоа до решителен успех за Европа, бидејќи сите прашања што се однесуваат на Европа, вклучително и оние што се однесуваат на НАТО, се отстранети од овој план. Времето денеска променливо облачно со сончеви периоди. Во западните делови ќе има повремен локален дожд. Ќе дува умерен до засилен ветер од јужен правец. Во Скопје променливо облачно време со сончеви периоди. Ќе дува умерен до засилен ветер од југоисточен правец. Во следните денови не очекува претежно облачно време со повремени врнежи од дожд, пообилни попладне. На повисоките планини врнежите ќе преминуваат во снег. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец, соопшти управата за хидрометеоролошки работи.